кратки најави за денешниот дневник. Отпадот од рудниците на албанска страна го загадува Охридското езеро. Властите немаат решение. Општина Охрид ја преиспита изградбата на хотелот во Лагадин, препорача Националната комисија за УНЕСКО. Пецаков реагира. 6 години општина Охрид носи негативно мислење за одобрението за градба на хотелот во Лагадин, а второстепената комисија го враќа предметот назад. Започнаа преговори за чартер линија Букурешт-Охрид. Стигна помошта од 80 милиони евра од Европската унија за Македонија. Со содржините во дневникот започнуваме повременската прогноза. Останете со нас. Трпе Инвест ви донесува метео на ТВМ. Во Охрид денес времето умерено облачно со кратки сончеви периоди проследени со ветер надпросечно топло за овој период од годината со измерени максимални 15 степени Целзиусови во текот на ноќта кон петок ќе биде облачно и топло. Утре над најголем дел од Европа времето умерено облачно и нестабилно со врнежи од дожд проследени со ветер. Локално во северозападна, северна, североисточна и централна Европа снег, на југ од Скандинавскиот полуостров и на Пиринејскиот полуостров сончево со локална облачност. На Балканскиот полуостров во петок времето умерено облачно и нестабилно со врнежи од дожд проследени со ветер и пониски температури. На крајниот југ од Балканот облачно време, максималните дневни температури во интервал од 12 до 19 степени Целзиусови. Утре во Македонија не очекува умерено облачно и нестабилно време. Ќе има врнежи од дожд проследени со ветер, а доцна попладне и во вечерните часови ќе бидат пообилни врнежите. Ќе дува засилен југоисточен и југозападен ветер. Минималните температури во пораст во интервал од 2 до 8 степени, а максималните од 10 до 18 степени. Во петок во Охрид времето умерено облачно со сончеви периоди, попладне и вечерта нестабилно со врнежи од дожд. Минималната 6, дневната 13 степени. Во сабота не очекува умерено облачно време со сончеви периоди, а попладне минимални устоби за слаби локални врнежи од дожд. Дневната температура до 14 степени. Во недела и понеделник свежо утро, температура од +1, односно -2 степени, а во текот на денот претежно сончево време, ќе има локална облачност, а температурата ќе достигне 7, односно 12 степени Целзиусови. Во време на енергетска криза си помагаме едни на други. Со 80 милиони евра неповратна помош од ЕУ, помагаме да се изнајдат најдобрите решенија за сите. Директна помош за намалување на сметките за електрична енергија за домакинствата и ранливите категории граѓани. Спроведување решенија за поголема енергетска ефикасност и намалување на енергетската зависност. Инвестирање во одржливи и обновливи извори на енергија и забрзување на енергетската транзиција кон зелени решенија. Преземаме заеднички чекори за доброто на сите, затоа што енергијата не поврзува. ЕУ со тебе. Ресторан Далга. Тамаро е 25 години охридски водечки лидер и препознатлив бренд. Обуките од менаџерскиот тим се доказ за максимална посветеност кон вработените. Тамаро Холдингот се грижи за организацијата и на време од пренесените информации кои отсликуваат тимската работа. Секој успех на вработениот е успех и на компанијата. Маркетите располагаат со производи со висок квалитет од секакви брендови по одлични цени. Вкусните печива од Анабела пекарата се веќе омилен појадок на многу потрошувачи во Охрид. Анабела кујната услужува голем број на потрошувачи и компании. Рибарата е секогаш снабдена со најразлични видови на риба и морски плодови. А месарниците располагаат со свежо месо и месни производи во секое време. Уживајте во својот охридски домаќин. Тамаро,
повеќе од маркет. Добар ден, прво издание на Дневникот на ТВМ телевизија. Тони рударски отпад го загадува Охридското езеро со тешки метали. Депониите кои ги користат рударските компании во Поградец во близина на езерото, по препорака на УНЕСКО требаше итно да се санираат, но тоа се уште не е направено. Невладините се погласни дека итните препораки за Охридскиот регион не се спроведуваат и во двете држави. Струга не изготви регистар на дивоградбија и натаму продолжува претераната урбанизација. Тони отпад од стари рудници со тешки метали го загадуваат Охридското езеро на албанска страна кај Поградец. Испитувањата покажуваат присуство на тешки метали во езерската вода кои се штетни за ендемичната флора и фауна. Една од препораките на УНЕСКО уште во 2020 година беше итно да се премести отпадот и да се рехабилитираат рударските депонии на езерскиот брег, но тие и натаму се користат од рударски компании кои имаат дозволи за експлоатација до 2026 година. Преку анализите што имаме прајне во рибниот фонд во Охридското езеро, гледаме дека уште е присутен ова проблематика на тешките метали. Рудниците не работат сега, меѓутоа отпадите од рудниците што беше за фероникел останат во времето од 90-тите години. Друга жишка точка на албанска страна е проектот за изградба на туристичка зона кај изворите на Дрилон, локалитет сличен на изворите кај Свети Наум, кој се строго заштитено подрачје во рамките на националниот парк. Проблематиката на изворите на Дрилон, кај има еден проект што и инсистира да прави некоја интенсивна туристичка зона, еден регион што е под статусот како стрикт заштитна зона. Таму треба да имат под контрола од владата, зашто вистина овој е еден од зоните што албанската страна има под статусот како културен, природен наследство на светот. Невладините се погласни дека итните препораки за Охридскиот регион не се спроведуваат и во двете држави. Струга не изготви регистар на дивоградби, а и натаму продолжува претераната урбанизација. Многу каотично е на сите страни. Тоа што јас би сакал како активист и како невладина е да гледам една добра волја од страна на надлежните за да ја чуваме и природата и Охридското езеро, но да и даваме и на убава слика и на урбанизацијата, пошто имаме стварно многу проблеми и многу каотична состојба. Поради единствените природни и културни вредности, албанскиот дел на езерото беше впишан на листата на светско наследство на УНЕСКО во 2019 година. Општина Охрид ја преиспита изградбата на хотелот во Лагадина, во меѓувреме таму да нема активности, порача министерката за култура Бисера Костадиновска-Стојчевска. Ова е заклучок на Националната комисија за УНЕСКО која заседаваше синоќа. Комисијата и препорача на општина Охрид да ја поништи одлуката за донесување и спроведување на урбанистички планови и легализација на дивоградби и да донесе нова во согласно со законот за управување со светското природно и културно наследство на Охридскиот регион. Општина Охрид повторно да ги разгледа активностите поврзани со изградбата на објектот на крајбрежјето во Лагадин, препорача Националната комисија за УНЕСКО по синоќешната седница. Општината при тоа треба да се води по препораките од реактивните мониторинг мисии на советодавните тела на УНЕСКО и одлуките на Комитетот за светско наследство и почитувајќи го планот за управување со светското природно и културно наследство на Охридскиот регион, посочи министерката за култура Бисера Костадиновска-Стојчевска, која е и председателка на Комисијата за УНЕСКО. Силно препорачуваме сите активности поврзани со овој објект да бидат ставени во мирување до конечноста на одлуката на општина Охрид.
Комисијата и препорачува на општина Охрид да ја поништи донесената одлука од 22 декември 2022 за начинот на спроведување на постојните урбанистички планови, урбанистичко-плански документации и донесување нови урбанистички планови и проекти, како и за начинот на водење на постапките за утврдување на правен статус на бесправно изградени објекти. И да донесе нова одлука, која ќе биде во согласно со Законот за управување со светското природно и културно наследство на Охридскиот регион и со Планот за управување на светското природно и културно наследство на Охридскиот регион, а имајќи го во предвид членот 2 од Законот за управување со светско природно и културно наследство, според кој управувањето со светско природно и културно наследство е јавен интерес, што се врши во согласно со одредбите од овој закон и прописите донесени врз основа на овој закон. Во новата одлука што треба да ја донесе општина Охрид треба да има предвид дека Законот за управување со светското природно и културно наследство на Охридскиот регион не предвидува исклучоци, како што тоа го предвидела локалната во сегашната одлука за донесување, спроведување на урбанистички планови и проекти и водење на постапките за легализација на дивоградби, заклучи Националната комисија за УНЕСКО. Градоначалникот на Охрид со реакција на заклучокот на Комисијата за УНЕСКО во врска со хотелот во Лагадин. Пецаков вели дека 2 пати дал негативно мислење за одобрение за градба на хотелот, како и предходните градоначалници во изминатите 6 години. А второстепената комисија на Министерството за транспорт и врски го враќала предметот на повторно одлучување во општина Охрид за на крај да одлучи мериторно за хотелот. Градоначалникот на Охрид Кирил Пецаков денеска на својот приватен профил на Facebook со реакција на пресконференцијата на Министерката за култура во врска со градењето на хотелот во Лагадин. За овој предмет 6 години општина Охрид и предходните градоначалници даваат негативно мислење и го одбиваат по еден основ. И сите 6 години второстепената комисија на Министерството за транспорт и врски го враќа на повторно одлучување во општина Охрид, а за ова околу една година мандат 2 пати сум дал негативно мислење како градоначалник за претходно даденото одобрение за градба, вели Пецаков. Според информација од Министерството за транспорт и врски, бидејќи предметот за гласување за ништовно на одобрението за градење на хотелот бил повеќе пати враќан на повторна постапка пред првостепениот орган, односно општина Охрид, по пријава од инвеститорот до Државниот управен инспекторат, Министерството одлучило мериторно во управната постапка. Овој пат второстепената комисија, веројатно за прв пат во историјата, одлучува мериторно за овој предмет и го уважува одобрението за градба од 2015-2016 година, кое било издадено во тој момент, а покрај мериторната одлука во рок од 2 недели му дава и правосилност на истото, а нас како општина само ни стигна известување без да имаме можност да реагираме, затоа што основот по кој беше поништувано решението за градба сите овие години наназад го падна Министерството заедно со второстепената комисија и на тоа решение е потпишан Благој Бочварски, напиша Пецаков во реакцијата. За утре е закажана пресконференција на градоначалникот на која, како што тој најави, јавноста ќе биде запознаена со целосната документација за предметот со спорниот хотел во Лагадин. Започнати преговори за чартер линија Букурешт-Охрид на туристичкиот саем ITB Берлин, каде учествува македонскиот туристички сектор со фокус на одржливост на дестинациите. ITB Берлин е повеќе од успешен. Се започна со преговори за чартер линијата Букурешт-Охрид, состаноци со туроператорот ТУИ, кои изразија подготвено за поставување на трета дестинација за 2024 година, од која ќе оперираат со чартери, зголемувајќи го бројот на туристи, информираат од Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот. Се реализирале средби со полски туроператори за зголемување на портфолиото на програми од Македонија, со вклучени нови атракции и кружни патувања за 7 дена во нашата дестинација. Биле водени разговори со BBC, кои понудиле одлични услови за соработка и визуализација на македонските туристички потенцијали преку нивните канали. Туроператори од Чешка изразиле интерес за посета на зимските центри и Охрид во сезоната 2023-2024. Македонскиот изложбен простор бил посетен од македонскиот амбасадор во Берлин Васко Гарков. Стигна најавената помош од ЕУ од 80 милиони евра за Македонија. Грантот владата треба да го искористи за помош на граѓаните, малите и средни предпријатија, за полесно да се справат со предизвиците кои ги наметна енергетската криза.
80 милиони евра помош од Европската Унија кои ќе се користат за справување со енергетската криза, односно за владини антикризни мерки во текот на оваа година се веќе достапни на државава. Пакетот помош го најави председателката на Европската комисија Урсула фон дер Лајен минатата година во октомври при посетата на земјава. Станува збор за неповратна помош со која Европската Унија докажа дека има слух за нашите барања да ни помогне кога ни беше најпотребно, кажа премиерот Димитар Ковачевски. Грантот од 80 милиони евра е поддршка за субвенции на граѓаните, за сметките за електрична енергија, за поддршка на малите и средни предпријатија, за одржување на континуитетот на нивниот бизнис, како и за инвестиции на државата во енергетската транзиција, обновливите извори на енергија и енергетската ефикасност. Евроамбасадорот Дейвид Гир кажа дека со ова Унијата покажува дека ги исполнува ветувањата и солидарноста на земјите членки на ЕУ, сегашни и идни, е фундаментална и опиплива вредност. Помошта е дел од пакетот од 1 милиарда евра што Европската Унија го подготви за граѓаните на Западен Балкан. Сега испорачуваме помош од 80 милиони евра кои што ќе влезат директно во буџетот. За многу корисници на оваа поддршка, оваа бројка не е апстрактна. Таа се состои од практична финансиска поддршка што ќе направи разлика во справувањето. Кои се овие луѓе? Нашите придонеси ги вклучуваат најранливите категории, околу 172.000 луѓе, пензионерите, самохраните родители, невработените, кои што имаат потреба од социјална заштита. Домаќинства, 47.000 граѓани од ранливите категории, 470 училишта, 67 јавни предпријатија кои што обезбедуваат вода како и пречистителните станици, компании кои што обезбедуваат прехранбени продукти како и здравствени институции. Ова не се само бројки, туку ова се луѓе, граѓани кои што заслужуваат помош, компании, институции на кои што сите се подпираме. Овие 80 милиони евра се дел од вкупно 225 милиони евра во буџетот што владата ги предвиде за мерки за справување со енергетската криза во 2023 година. Нова 10-годишна програма за управување, користење и заштита на подземните води во Македонија, во соработка со швајцарската амбасада во земјава и Министерството за животна средина, ќе се пристапи кон изработка на национален катастар на подземни води во земјава, а потоа ќе се утврди правилен начин на управување со истите, посочи денес министерката Каја Шукова. Подземните води се 99% од слатките води или водите кои човештвото ги користи за пиење. Како држава мора да ги зачуваме за нас, но и за генерациите кои доаѓаат. Изработена е новата 10-годишна програма за управување, користење и заштита на подземните води во Македонија. Министерката за животна средина и просторно планирање Каја Шукова на работната средба со амбасадорката на Швајцарија Вероник Улман дискутираа за долгогодишната поддршка на швајцарската влада во делот на управување и заштита на водите, особено подземните води. Амбасадорката Улман ја најави новата програма за управување, користење и заштита на подземните води во Република Северна Македонија. Денеска започнуваме нова иницијатива, нов проект меѓу Швајцарија и Министерството, кој што ќе се фокусира на градење на капацитетите на властите, на давателите на услуги и исто така на граѓанското општество што се однесува до управувањето, користењето и заштитата на водите. Точно е, започнавме со анализа, односно со катастарот на подземните води. Она што сега го правиме е да ги вклучиме сите засегнати страни со цел да се дефинираат приоритетите, со што треба да се почне и што побрзо да се почне. Бидејќи сме свесни со какво богатство располагаме, ние побаравме од швајцарската влада да направиме еден преглед со состојбите со подземните води, за да можеме да утврдиме правилен начин на управување со истите, посочи министерката Каја Шукова. Овој процес треба да ни даде соодветни податоци за тоа какви се подземните води во Република Северна Македонија,
да помогнеме во делот на институционално зајакнување за управување со подземните води, да ги собереме соодветните податоци кои што ни требаат како основа за да можеме да ги управуваме и заштитиме истите. И покрај високиот процент на користење на подземните води во земјава, нивниот потенцијал не е ниту доволно истражен, искористен, ниту заштитен, така што се цени дека една од приоритетните активности е подготовката на националниот катастар на подземни води. Тоа треба да биде клучен стратешки документ за натамошен развој на државата, а и обврска од рамковната директива за водите, па во овој контекст се и напорите на поголем број надлежни институции во државата. Во продолжение вестите од светот. Руската војска рано утрово извршила ракетни напади врз голем број украински региони, вклучително и црноморското пристаниште Одеса и вториот по големина град во Украина Харков, оставајќи без електрична енергија неколку области, соопштија регионалните власти. Нападите погодиле широк опсек на цели, вклучително градови кои се протегаат од Житомир, Виница и Ривне на запад до Днепар и Полтава во централна Украина. Без струја е и најголемата нуклеарна централа во Европа, Запорожје. Силна експлозија се слушнала и во Киев, објави новинар на Киев Индепендент. Предходно воената администрација на регионот Киев потврди како профункционирала противвоздушната одбрана. Владеачката партија во Грузија објави дека го повлекува контроверзниот предлог закон за странски агенти, што следува по 2 ноќи насилни протести против она што демонстрантите го опишаа како авторитарна промена инспирирана од Русија. Партијата Грузиски сон кажа дека безусловно го повлекува законот со цел да се намалат конфронтации во општеството, при што ги осуди лагите за законот што ги ширеше радикалната опозиција. Со овој закон сите грузиски организации кои примаат повеќе од 20% од своите средства од странство би биле означени како странски агенти или би се соочиле со казни. Грузиски сон претходно кажа дека овој закон е неопходен за да се демаскираат критичарите на Грузиската православна црква, една од најмоćните институции во земјата. Делегацијата на Европската унија во Грузија ја пофали одлуката за повлекување на законот и ги охрабри сите политички лидери во земјата да продолжат со проевропските реформи. Грузискиот парламент завчера му даде првична поддршка на предлог законот, при што десетици илјади демонстранти се собраа пред парламентот, се судрија со полицијата која беше гадена со камења, шишиња и бензински бомби. Полицијата возврати со солзавец, шок бомби, водени топови и уапси 77 лица. Машиновозачите, вработените во нафтените рафинерии и други работници во Франција одржуваат штрајкови на национално ниво поради планот за пензиски реформи. Француското министерство за внатрешни работи соопшти дека 3,5 милиони луѓе досега протестирале на протестите низ целата земја против планот на председателот Емануел Макрон да зголеми старосната граница за пензионирање на 64 години. Ова се 6ти протести од како беше најавена реформа за која во моментов расправа горниот дом на францускиот парламент. Предлогот беше разгледан прво во долниот дом на парламентот со жестока дебата, но владата одбива да го измени или повлече својот план. Тројца полицајци од Лос Анџелес се ранети во престрелка, а осомничениот напаѓач е убиен, соопшти американските власти. Ранетите полицајци се хоспитализирани во стабилна состојба. Инцидентот се случил кога полициски службеници барали лице кое било на условна слобода за непознато кривично дело и се обиделе да го уапсат, но побегнал од куќата и се сокрил во зграда од каде пукал во полицајците и ранил тројца. Полицајците возвратили и се повлекле, а подоцна во објектот влегле специјални полициски сили и констатирале дека осомничениот е мртов. Го завршуваме првото издание на Дневникот на ТВМ. Ви благодарам што не следевте. Пријатно!